Инженерите утврдиле дека има многу повеќе комуникации меѓу обвинетите. Тие компјутери се одземени од обвинетите и од многу други лица, значи во зависност од тоа кој со кого и како комуницирал. Дел од тие кои што беа од обвинетите се прочитаа по однос на броевите под кои што се запишани. Меѓутоа, тие комуникации се всушност за мејл комуникации, пораки што си праќале, Facebook комуникации, Skype комуникации, но сепак она што го интересира судот, тоа се всушност содржините кои што се внатре, а содржините всушност не се во надлежност на овие вешти лица што беа, него на друга и дополнителна обработка, која што обработка ќе биде презентирана и искористена во судот. Постојат цедиња за тоа и посебен програм и упатство за начинот на гледање и проверување на тие цедиња, што значи дека она што највеќе не интересира сите нас дополнително ќе биде, а тоа е всушност содржината, времето и комуникацијата која што била измеѓу конкретни лица.